Повеќе комплицирани офталмолошки зафати кои се извршуваа во странство денес беа направени во клиничката болница во Штип. Офталмологот Дот Едген од Соединетите Американски држави заедно со докторите од очното оделение успешно направија 4 специфични операции на око. Денес се направени 4 успешни операции. Значи, направен е спуштен капак, направен е карцином на око, направен е блефаропластика е направено кај луѓе кои имат длабоки подочњаци, значи едноставно се направени едни врвни операции со особен успех. Со овие техники кои ни ги покажува доктор Тот, практично ќе можеме, јас се надевам дека и самостојно да ги работиме повеќето од овие операции кои сега заедно со него ги изведуваме на нашето очно поделение. Пациентите во моментот се во добра состојба, благодарение на успешните операции од страна на офталмологот Дот Едген и докторите од очното оделение во клиничката болница во Штип. We've done 3 operations this morning. They're doing fantastic. They were awake when we did the surgery and they tolerated it very well. Направивме 3 операции, пациентите се чувствуваат добро. Со? 3. Yeah, doing great. Yeah. Some were they'd been operated on before and we did a second operation on them, but they're doing fantastic. So you have wonderful doctors here. It was fun to work with them. Некои од пациентите има повторна операција, веќе оперирани, повторно ги опериравме и вашите доктори одлично работат. Имено офталмологот од Соединетите Американски држави пред студентите од Факултетот за медицински науки во Универзитетот Гоце Делчев денес одржа и предавање за најновите техники на очната хирургија. За утре се закажени уште 4 операции кои се доста покомплицирани и ќе се извршат за првпат на очното оделение во клиничката болница во Штип.